Надминат проблемот во село Црволево, општина Карбинци, со водоснабдувањето. Откако жителите по една недела остануваа без вода за пиење, општината и јавното претпријатие Плачковица со конкретни мерки и активности излегоа на терен. Градоначалникот Виктор Паунов ги посети семејствата кои изминатиот период беа без вода за пиење, истакнувајќи дека проблемот е надминат и ваквата ситуација нема да се повтори во иднина. Селото Црволево е највисока точка во општина Карбинци и токму затоа имаше проблем со водоснабдувањето кој сега е надминат, вели директорката на јавното претпријатие Плачковица Елена Коцева. Имавме проблем во нивото на снабдување во село Црволево, што значи дека село Црволево е највисоката точка која што се снабдува и преку препумпна станица. Се случи некој проблем, проблемот е надминат. Се надеваме дека во наредниот период повеќе нема да се случуваат такви работи, дека проблемот е надминат. Апелирам водата да се користи разумно, за да имаме во доволни количини. Да се внимава како се користи водата, да внимаваат на сопствените линии, да не се случува да ни оди залудно водата во непотребни цели. И жителите од селото велат дека вода моментално има, а за тоа сведочат и пуштените чешми. Тие се надеваат дека ваквата ситуација ќе се задржи во иднина, бидејќи без вода не можат да ги извршат основните потреби. Моментално има, ама многу пати се дешава дека да нема. Кога нема, нема низ цело село, а ако има, имаме сите. А причината е доводот. И затоа ние имаме алтернатива, одзгоре имаме некој наш извор селски, од време на време го одржуваме и од време на време таа вода користиме. Добро е водата, сега е одлична водата за мерак. Проблемот се реши, сега е добро со водата. Ајде, застој што беше. Доволно количина сега за сега. Ова када застане е добро. Сега веројатно филтерот, доводот, недоволно довод на вода, на количина на вода. Количината на вода. На дотур, да. Довод од таму. Дотур, недоволен дотур. Дојде до малку вода од таму, помпите празно терат и немаме допун. Има сега вода. Во село Црвулево, како и во неколку останати карбински населени места, во тек е тест периодот за водоснабдување од хидросистемот Злетовица, пошто треба да се официјализира постапката и Карбинци да биде петата општина која ќе добива вода за пиење од Злетовица.